Бев 11 години во Германија, планот беше да се вратам. Се створија услови, си дојдов, нормално. Од кога почнавте овде да работите, што видовте овде и сега какви се вашите планови? Така, јас помагам на ова одделение веќе два и пол месеци, скоро трет месец на хирургија, со дежурства во моето слободно време, а чекам официјално да бидам преземен и да почнам да работам со новата апаратура, се разбира, ми е позната, имам работено. Што е тоа што лекарите може да ги врати назад овде да работат? Па, задоволството да се работи со свој народ е првото. Стручноста која што се стекнала да се покажи, да се примени, да се сподели со колегите. Нормално, сите други предности кои што ги нуди татковината. А парите? Парите се доволни, значи, тој стил на живот задоволува оваа плата. Истото во Германија, само треба десеткратно да е повисоко, бидејќи е посложено, поскапо. Меѓутоа, придобивките секој ги знае, затоа сите доаѓа наши колеги кои што специјализира надвор и поминува овдека своите слободни денови. Така да, влечењето е големо кон сопствениот дом и придобивките кои што ги добил, секој сака да ги сподели. Јас сум преблагодарен, значи, од Германија, можам да кажам, најдоброто го зедов и сакам да го донесам, да го прикажам тука. Доктор, една компарација, Да. Што ни недостига, дали нешто ни недостига и што е тоа, организација, кадар, недостиг на кадар, што е тоа што недостига? Па видете, овдека се компензира со индивидуалност, со надчовечки напори, со вредности кои што сите ни ги препознава кога ќе појдиме надвор. Колку сме ние посветени, вредни, добри. И тоа компензира еден систем кој што нормално беше во проблеми, е во проблеми, а организацијата е тоа што ги движи работите напред, дека можеме да се организираме, сум повеќе од убеден, пошто гледам луѓе кои што се и компетентни, и желни да работат, останале тука, значи верувале во нешто. Така да, мала организација, малку позитивно расположение, мислам дека се може да се постигне. Никој не е подобар од нас, мислам, немајте дилема. Дури обратно можам да кажам, чим од нас зависат и ние одиме таму и многу работиме и многу сметат на нас, не е можно ние да не можеме дома да се организираме и да бидеме добри исто така.